Од понеделник започнува откупот на тутунот од овогодишната реколта. Просечната откупна цена е 375 денари за прва и 300 денари за втора класа. Тутунарите од Националната земјоделска мрежа не се согласуваат. Бараат дупло повисока цена за, како што велат, да бидат рентабилни. Постојната цена не е реална и не ги одразува реално производствените трошоци и добивката која што треба да ја имаат тутунопроизводителите. Направивме некакви пресметки, дојдовме до некоја цена дека за оваа култура да задржиме во нашите подрачја, дека цената треба да биде значително поголема, некаде да се движи околу 600 денари по килограм, за да ги задоволи и производствените трошоци, но и високиот животен стандард на нашите граѓани. Проценката на тутунот според класи и критериуми за Националната земјоделска мрежа е неприфатлив. Тутунот ќе треба да се цени според класи, според критериуми, што е тоа, мислам, е неприфатливо од наша страна, затоа што тутунарите дефинитивно ќе се откажат од одгледување на културата, бидејќи е нерентабилно. Значи, ние упорно, значи, се држиме на ставот од 600 денара за откупна цена за килограм тутун. На 300 откупни центри се очекува да се откупат 15.000 тони тутун. 10 компании откупувачи склучија 17.000 договори за откуп со регистрираните тутунопроизводители.